Благодарам. Сосема на кратко, очекував, со оглед на тоа дека овој амандман е даден од политичката партија која што најмногу функционира со рилови на Facebook, овде да имаме претставник за да можат да извадат одреден рил и од оваа дебата, бидејќи поентата на овој амандман не верувам дека е било која друга, со оглед на тоа дека во овој момент ни се реконструираат студентските домови, јас ќе упатам една порака еве до политичката партија која што ги поднесува овие амандмани, а тоа е дека за многу брзо од денес ќе добијат од мене покана заедно да ги отвориме и промовираме новите реконструирани студентски домови кои што во текот на наредната година ќе го добијат својот финиш. Не би должел повеќе, не верувам дека намерата во поднесувањето на овој амандман е било како искрена. Верувам дека има за цел само да малку замајува јавност, но тие работи не поминуваат, бидејќи студентите знаат дека домовите им се реконструираат и знаат што оваа влада прави за нив. Ви благодарам на вниманието.